Расте бројот на новозаразени со COVID-19 во Тетово. По изминатово денонокие, регистрирани се 95 нови случаи, со што вкупниот број на заразени се искачи на 379. Раст бележи и бројот на хоспитализирани. Во клиничката болница во Тетово, во моментов има 36 пациенти кои примаат антиковид терапија, а на дневна основа за помош се пријавуваат околу 60 на граѓани. Но поголем интерес има и за имунизација. За само 12 часа, вакцината ја примиле околу 1300 пациенти од различни возрастни групи. Лекарот Беки Мустафај вели дека во последните три дена интересот за вакцинација е значително зголемен. Процеси шкон на мани шум та регулт, като дитре дите фунди, до метон врејате да ки интересим шум и младиците тарве, е цилја му теми ешт на релацион индирект që vinë si pasoj e rritje se numrit me rastet e reja dhe qytetarët vetëdijsohen sepse e vetme rrugdalje nga kjo situatë është vaksinimi sa më shpejt dhe me thonë i minimum 50% të qytetarëve. Според Мустафај, зголемувањето на новите случаи на коронавирус е последица на групирањата и непочитувањето на мерките. Кове фундит јеми не të gjithë vrem se kemi patur shumë ahendje familjare të pakontroluara të themi, të cilët pa dyshim se na kanë sjellë në këtë gjendje që jemi, që këto 2-3 ditët e fundit nuk kemi rezultate të kënaqshme të rasteve të reja me COVID. Деновиве Тетово бележи раст на ново заразени, што го зголеми и напливот на хоспитализирани пациенти во COVID центарот, кои се над 31 годишна возраст. Лекарите и здравствените власти апелираат за почитување на мерките, бидејќи, како што велат, пандемијата се уште не поминала.